Добро вечер, Македонија. Јас сум Кристина Димитри и вечерва заедно со вас сме во потрага по нови насмевки, нови добитници и можеби некој ќе ја освои седумката. А вечерва таа изнесува над 14 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Пред да започнеме со извлекувањето, би сакала да ги поздравиме членовите на жири комисијата. Во улога на претседател е госпоѓата Билјана. Збор два за извлекувањето. Благодарам, Кристина. Сѐ е подготвено за вечерашното извлекување. Може да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Доколку ги уплативте вашите среќни броеви, останете со нас до крајот. Пред да започнеме со извлекувањето, да ја погледнеме уплатата и фондот на добивки, односно како играла Македонија. Комисија. Вкупната уплата за вечерашното 57-мо коло изнесува 2 703 480 денари. Бројот на одиграни комбинации е 90 116. Фондот на добивки изнесува 1 351 740 денари и фондот за седумка над 14 милиони денари. Ви благодарам. Подготвени сме, топчињата може да паднат токму во овој момент, а на сите лото играчи им посакувам многу среќа. И веќе сме во исчекување на првиот извлечен лото број. А тоа е бројот 8. Заокружете. Бројот 8. На ред е вториот лото број за вечерва. 35. Вториот извлечен лото број за вечерва е бројот 35. Третиот извлечен лото број е бројот 5. Заокружете бројот 5. Четвртиот лото број за вечерашното коло е бројот 15. И веќе имаме 50 четворки во вредност од 300 денари. Следниот лото број за вечерва е бројот 21. Заокружете 21. Имаме четири петки, многу четворки. Следниот лото број е бројот 1. Заокружете бројот 1, кој ни донесе една шеска. И седмиот извлечен лото број за вечерва е бројот 4. Немаме седумка, имаме една шеска, многу петки и многу четворки. Лото броевите се 8, 35, 5, 15, 21, 1 и 4. Да ја погледнеме лото комбинацијата. Лото комбинацијата гласи: 1, 4, 5, 8, 15, 21, 35. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Комисија. Неофицијалниот извештај ни кажува дека со седум погодоци немаме добивка, со шест погодоци имаме една добивка, вредност на добивката е 289 152 денари, со пет погодока имаме 88 добивки, вредност на добивката е 2191 денар и со четири погодока имаме 1293 добивки, вредност на добивката е 300 денари. Очекуван фонд за добивка со седум погодоци во следното коло е 14 362 000 денари. Честитки до сите добитници. Ви благодарам, честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. А на сите останати им посакувам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Сега би сакала да ви кажам една информација од најсреќниот сајт, а тоа е добро познатиот megawin.mk. Останува уште сосема малку до крајот на светското и сигурна сум дека сите сте возбудени исто колку и јас. Едвај чекам да видам кој ќе стане шампион. Не дека на теренот, туку и на megawin.mk. Денес е последна шанса да се приклучите на Мега светското на megawin.mk и да станете шампион во добивки. Продолжуваме со уште едно видео од серијалот спонзорство на Државна лотарија и поддршката што ја обезбедува за значајни настани, организации, иницијативи низ целата земја. Да го погледнеме прилогот. Пред да продолжиме со втората игра Џокер, би сакала ве потсетам на нашите инстант лозови со мала сума до големи премии. А сега е време за играта Џокер. Најпрво да ја погледнеме уплатата. Комисија. Вкупната уплата за втората игра, играта Џокер, изнесува 409.980 денари, фондот на добивки е 204.990 денари и фондот за добивка со шест погодоци 1 милион денари. Подготвени сме, топчињата нека паднат токму во овој момент, а на сите Џокер играчи им посакувам многу среќа. Првиот Џокер број е бројот 4. 7. 3. 7. 7. И бројот 1. Џокер комбинацијата гласи 4 7 3 7 7 1. Ќе повторам уште еднаш, 4 7 3 7 7 1. А сега комисијата која се грижи за регуларноста на извлекувањето на игрите на среќа на Државна лотарија ќе ни го проследи извештајот. Неофицијалниот извештај за втората игра Џокер ни кажува дека со шест и со пет погодоци немаме добивка, со четири погодоци имаме пет добивки, вредност на добивката е 5414 денари, со три погодока имаме 36 добивки, вредност на добивката е 752 денари, со два погодока 257 добивки, вредност на добивката е 105 денари и со еден погодок 2321 добивка, вредност на добивката е 30 денари. Очекуван фонд за добивка со шест погодоци за следното коло е 1 милион денари. Честитки до сите добитници. Ви благодарам, комисија, што секогаш се грижите за регуларноста на извлекувањето на игрите на среќа на Државна лотарија. Повторно честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. Ви упатуваме честитки од среќното студио во Канал 5. На сите останати им посакувам повеќе среќа. Играјте, затоа што среќата е насекаде и со среќата никогаш не се знае. Уште една информација за мега финале во парк и уште еднаш би сакала ве потсетам за големиот настан мега финале во парк, каде ве очекуваме во градскиот парк заедно да го проследиме финалето во светското првенство во фудбал, да навиваме и да се забавуваме. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија и не заборавајте да играте одговорно. Државна лотарија.